Здраво, јас сум Милко Нестороски и драго ми е да се претставам за прв пат со прва своја самостојна изложба во Прилеп, како град со традиција на негување на ликовната култура. На оваа изложба се претставувам со шест слики и шест кукли, наречени музи, со заедничко име Садана, што како поим на санскрит означува, значи, духовна практика. Е сега, како што првично почнав да се занимавам со уметност, почнав и да размислувам за која е причината и која е потребата од појавата, постоењето на уметноста во човековата цивилизација. Па така, на почетокот од моето творештво како потенцијален уметник, сакам да се позанимавам со некои вакви прашања, чии одговори ги сметам за клучни и како непишани правила, кои треба да се земат во предвид при создавањето на секое едно уметничко дело. Овие одговори сметам дека секој потенцијален автор пред се треба да ги побара во себе, размислувајќи за своите потреби, желба, чувства, размислувања и слично, и нивната поврзаност со неговиот творечки нагон. Да се запраша кои се најискрените лични причини поради кои тој сака да создава уметност и каква би била таа. Јас лично, во потрага по овие одговори, одлучив да тргнам назад во моето детство, за по тогашниот мој светоглед ги пронајдам корените на сегашните мои творечки тенденции. Така стигнав до дела со кои истовремено како тема се опфатени прашањето за природата на уметноста и творечкиот нагон, но и карактеристиките на тоа што јас, таков каков што сум, имам да го понудам при моето изразување преку ликовната уметност.